До крајот на мај годинава треба да заврши реконструкцијата на ски лифтовите во туристичкиот центар Пониква на Осаговските планини, за што финансиска поддршка беше обезбедена од Швајцарската агенција за развој и соработка. Центарот за развој на Источниот плански регион е носител на проектот за реконструкција, што беше прифатен од страна на учесниците на форумите во заедницата, кои минатата година се одржаа во Штип. Основната цел на центарот е не регионален развој, него рамномерен регионален развој. Што значи тоа? Не да се надминат само диспаритетите помеѓу регионите, него и внатре во самиот регион помеѓу општините. Според објавениот јавен повик, заинтересираните фирми можат да поднесат пријава до 20 март, по што ќе се избере најповолниот понудувач. Со него ќе се потпише договор за изведба на градежните работи, што треба да се реализираат во период од 45 дена, но не подоцна од 30 мај. За реализација на активностите обезбедени се 85.000 швајцарски франци преку програмата Регионални форуми во заедницата, откако Комисијата за евалуација го избра концептот за натамошно развивање на потенцијалите на планинскиот центар на Пониква. Проектот, што е прифатен, ќе се финансира од Фондот Одржлив и инклузивен рамномерен регионален развој, со кој ќе се реконструираат двата ски лифта со вкупна должина од околу 700 метри. Реализацијата на проектот треба да придонесе за унапредување на туристичката понуда за посетителите на Пониква. Сакаме да иницираме интерес и кај приватниот сектор, па и кај централната власт за поголеми вложувања, за што сме убедени дека за краток рок ќе овозможат развој на целиот регион. Реконструкцијата на двата ски лифта на Пониква беше предлог од учесниците на регионалните форуми во Источниот плански регион во февруари минатата година. На работните средби присуствуваа претставници од граѓанскиот, јавниот и бизнис секторот од сите 11 општини од регионот. Програмата Регионални форуми во заедницата ја реализира Центарот за развој на Источниот плански регион во соработка со Министерството за локална самоуправа и со Швајцарската агенција за развој и соработка.